Подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ги информира земјоделските стопанства дека од денеска, 30 април, започнува рокот за доставување на техничка документација за поднесување на електронски барања со програмата за финансиска поддршка во земјоделството за 2019 година, односно за директни плаќања за растително производство за површини со полјоделски и градинарски култури, лозови и овошни насади, како и за сточарско производство. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, подрачна единица Кочани, ги известува земјоделските стопанства дека отпочнавме со прием на техничките барања за поднесување на електронски барања по програмата за финансиска поддршка во земјоделството за 2019 година, односно за директни плаќања за растително производство и тоа за површини со полјоделски и градинарски култури, лозови и овошни насади, како и за сточарско производство и тоа за одгледување на говеда, овци, пчели, кози, свињи и за заклани животни во кланица. Од Министерството информираат дека за прв пат оваа година оризот како земјоделска култура ќе има посебен третман од финансиски аспект, при што ќе се субвенционира по површини семенски материјал и по предадени количини. Во новата програма за прв пат успеавме оризот како бренд и предпознатлива стратешка култура за нашата општина да ја издвоиме од останатите полјоделски култури со повисоки средства на субвенционирање, така да во новата програма висината на финансиската поддршка за површини засеани со ориз со задолжителна употреба на семенски материјал ќе изнесува 25.000 денари по хектар согласно минимално употребената количина на семе по хектар или 30.000 денари по хектар за површини засеани со ориз од минимум 5 хектари и максимум 50 хектари, исто така со задолжителна употреба на семенски материјал согласно минимално употребената количина на семе по хектар, додека за засеаните површини под ориз без задолжителна употреба на семенски материјал, висината на финансиската поддршка ќе изнесува 18.000 денари по хектар. Субвенции ќе добијат и производителите на кравјо и козјо млеко, инаку рокот за поднесување на барањата е 31 мај 2019 година.